Добро утро, почитувани. Петочко издание на Ново во градот. Ја завршуваме и оваа работна недела со Штип, Битола и Крива Паланка. Од Штип ни се јавува мојата колешка Билјана Постолова, Ана Трајчевска се јавува од Битола и Христина Николова од Крива Паланка. Добро утро, колешки, како сте ово утро? Завршуваме оваа напорна работна недела, пред нас е викенд, ајде да стартуваме со Крива Паланка. Кика, како си ово утро? Зашто ќе зборуваме од Крива Паланка? Добро утро од Крива Паланка, ние сме одлично, Јована, благодарам на прашање. Во пресред на викендот ќе позборуваме за она што е особено актуелно во деновите од викенд во Крива Паланка, а тоа се бугарските туристи. Така, Кика, ти си на твојата позиција во Крива Паланка, може да видиме дека убав парк имаш во позадина, ќе ни кажеш повеќе детали подоцна, каде се наоѓаш, остануваш таму, а сега одиме во Битола. Како си, Ана, ово утро? Добро утро за тебе официјално, зашто ќе зборуваме во Битола? Што се случува? Добро утро, Јована, и до тебе. Добро утро до сите гледачи на телевизија Нова. Јас денеска сум одлично. Еве вака убаво да ми започне денот, се разбира, заедно со тебе и со останатите колешки од Штип и од Крива Паланка. Денеска од Битола ќе зборуваме за работата на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, поточно за 5 нови инфраструктурни проекти, кои што овој центар ќе ги спроведува во текот на оваа година во рамките на програмата за регионален развој. А исто така ќе зборуваме и за стратегијата за иновации, која што неодамна беше најавена дека ќе се креира токму во Битола со цел за подобрување на животот на жителите од оваа општина, како и да се подобре регионалниот развој во овој регион, но се разбира за тоа малку подоцна во емисијата Ново во градот. Така, Ана, ти благодарам, ќе се надоврземе со тебе, а ова издание на Ново во градот го стартувам со мојата колешка Билјана Постолова. Билјана, повели го стартуваме и ја отвараме темата на планските региони, на што подоцна ќе се надоврзе и Ана. Добро утро, Јована, и од Штип ви посакувам пријатно утро и секако пријатен работен ден и уште поубав викенд. Јас се наоѓам во една од просториите на Центарот за развој на Источен плански регион, каде што ќе разговарам со раководителката на Центарот. Конкретно ќе го започнеме разговорот со настан кој што се случува токму денеска, со почеток во 12 часот, а се однесува на промоција на проектните резултати во рамки на проектот формирање на бизнис центар за поддршка и консултативни услуги за мали и средни предпријатија во Источниот плански регион. Реков, со мене е раководителката на центарот, а тоа е господјата Драгица Здравева. Добро утро и добро дојдовте во Ново во градот на телевизија Нова. Добро утро, поздрав до сите гледачи, сите слушатели на телевизијата. Се надевам дека ќе има убаво претпладне. Реков дека денеска се случува еден значаен настан кој што е во ваша организација. Зашто конкретно станува збор, еве да ги запознаеме гледачите? Значи, се работи за настан на кој што ќе ги промовираме проектните резултати од проект кој што го започнавме крајот на 2014 година. Проектот се уште трае, се надевам продолжуваме во втора фаза. Тој е проект кој што беше финансиски и е се уште финансиски поддржан и технички од страна на Министерството за локална самоуправа и така и UNDP. Денес на настанот сакаме да ги запознаеме присутните со се она што успеавме да го постигнеме оваа претходна година 2015. Изготвен е водич за инвестиции во Источен плански регион со мапа на слободни индустријски и економски зони и изготвена е програма за поддршка на мали и средни предпријатија со акцијски план. Изготвен е, односно изработен интерактивен веб портал под наслов Invest in East Region, на кој што секој може да го отвори и да се запознае со потенцијалите кои што ги нуди нашиот регион за вложувања, било од страна на заинтересирани домашни инвеститори, странски инвеститори. Истовремено одржавме повеќе
информативни советодавни настани за мали и средни предпријатија и одржавме школа за иновации и млади предприемачи. Во 2 турнуса ја одржавме школата, беа присутни повеќе од 60 заинтересирани лица. Дел од нив беа невработени кои што сакаат да започнат собствен бизнис, дел беа ентузијасти кои што во иднина исто така сакаат да се бават со иновативност, со предприемништво, и имавме представници од мали и средни предпријатија за кои што иновативноста е исто така значајна компонента во нивното работење. Така да денес на овој настан сите присутни ќе ги запознаеме конкретно со секој од постигнатите резултати. Меѓутоа, проектот не завршува, продолжува еве и оваа година, повторно поддржан финансиски од страна на Министерството за локална самоуправа и сега се вклучува и ГИСРЕД, односно Германското друштво за соработка во Република Македонија. Така, рековте дека има доста млади заинтересирани за предприемништво. Дали веќе имаат доставено собствени идеи за каков бизнис би почнале во иднина? Токму така, значи целта на оваа школа или камп за предприемништво и инновации беше младите луѓе да дадат своји идеи од областа иновативноста, кои што со помош на консултантите, кои што беа и експертите од оваа област, кои што беа ангажирани од страна на економскиот оператор, ќе помогне во изработка на бизнис планови, за да може во иднина со нивни ангажман, со обезбедување на конкретни средства. Вие знаете дека државата дава доста средства токму во делот на иновациите и на предприемништвото, да започнат собствен бизнис, за да можат да во иднина обезбедат една своја добра, убава екзистенција. Така. Дали постојат одредени целни групи, односно какви се предпријатијата, значи со што конкретно се занимаваат тие мали и средни предпријатија кои што се вклучени во овој проект? Значи не ни е определено да бидат само од една област, да речеме предпријатија. Значи вие знаете дека малите, односно средните предпријатија се моторната сила во државата, па и во нашиот регион. Значи има се представници од областа на градежништвото, имаше представници од областа на текстилот, имаше представници од областа на прехранбената индустрија, имаше присутни земјоделци кои што се бават со земјоделска дејност, имаше присутни од областа на информатиката, меѓутоа имаше и доста присутни индивидуалци, физички лица, кои што се бават со креативна дејност, со креативни идеи, сликари, уметници, архитекти, занаетчи. Постојано беа присутни овде и комората на земјоделци на занаетчи во Штип. Тие беа постојано присутни. Вие знаете дека со еден друг наш проект, а тоа е проектот Креатива, односно изградбата на мултифункционалниот центар во Штип, кој што беше реализиран со помош на средства од Европската унија, Cross Border со Република Бугарија, го формиравме кластерот за креативни индустрии. Таму имаме повеќе од 36 члена од едната и од другата страна на границата. Тие беа постојано активни, така да оваа прва фаза од проектот на формираните бизнис центри за поддршка на мали и средни предпријатија навистина успешно заврши. Така, во склоп на Центарот за развој на Источен плански регион фигурираат 11 општини од овој дел на Републиката. Го спомнавме овој настан кој што ќе се случува денес, овој проект, спомнавте вие проектот за креатива. Во изминативе години уште многу голем број проекти се реализирани во сите 11 општини кои што се во склоп на Центарот за развој на Источен плански регион, па да ги запознаеме гледачите на Нова во градот, кои се оние позначени или по големи проекти кои што се реализирани во овие општини? Во моментот, значи пред неколку дена го подпишавме договорот со Бирото за регионален развој за имплементација, односно реализација на 2 крупни проекта во 2016 година, кои што се финансирани од националниот буџет преку Министерство за локална самоуправа. Обезбедени се нешто повеќе од 20 милиони денари за 2 проекти.
И двата проекти се значи инфраструктурни изведбени проекти. Вие знаете дека во Штип секоја година се организира меѓународниот фестивал Макфест и ќе работиме на изградба на паркот на Макфест, така го нарековме проектот. Тоа е проектот со кој што аплицираш Општина Штип за оваа година. Општина, предлогот беше на Општина Штип, ние аплициравме, ги обезбедивме средствата, партнер ќе ни биде Општина Штип. Во тек се активностите околу распишување на јавната набавка, значи треба да се изгради фонтана, која што ќе работи по звуците на Макфест, односно победничките песни, со два висечки моста, со амфитеатар, со хортикултурно уредување. Тоа е едниот проект. И вториот проект е изведба на локален пат до црквата Свети Ѓорѓија на Плачковица, на планината Плачковица, до планинарскиот дом Вратешка. Тоа се два крупни проекта. Паралелно со тоа го подпишавме и договорот со Фармахем. Тие се фактички национален координатор на програмата за зачувување на природата во Република Македонија. Донатори се Швајцарската агенција за развој и соработка. Се работи за договор некаде околу 11 милиони денари за реализација повторно на инфраструктурни 5 проекти од областта на туризмот, и целата таа активност исто така во тек, и паралелно се во фаза на реализација повеќе крупни проекти, би можела да кажам. Обезбедени се 55 милиони денари, подпишан е значи договорот, веќе по одмашна фаза сме во тој дел со Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Се работи во завршна фаза е патот Аргулица-Судик. Исто така во овој дел и мостот на Бунеш, на реката. Тоа е исто така инфраструктурен проект. Имаме исто и 3 локални патишта, сите се во фаза на реализација. Тоа е патот до село Митрашинци и улица во село Лаки, општина Виница, и еве во текот на идната недела треба да ги воведеме во работа економскиот оператор кој што работи на овие патишта за дел од патот во општина Делчево. Паралелно со тоа се работат и урбанистички планови за села. Повторно тоа се средства обезбедени од страна на Центарот од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Значи, околу 20 милиона денари се за овие планови и 20 милиона денари за првата мерка, за мостот во Бунеш и патот Аргулица, и 15 милиони денари се за овие 3 помали патишта што ги споменав. Што значи голем број проекти кои што се наменети претежно за подобрување на инфраструктурата. Така, значи не можам да се пожалам, центарот навистина има многу работа. Дури веќе размислувам дека бројот на вработените во центарот е за ваков обем на работа мал. Размислувам од наредната година да се зголеми и бројот на вработените во центарот. Еве имаме во бизнис центарот и едно лице што посебно работи на оваа проблематика. Очекувам од повикот што беше со Република Бугарија, новиот програмски период, и таму имаме поднесено еден проект, инфраструктурен проект. Очекувам овие денови до крајот на мај, почетокот на јуни да ги добиеме резултатите. Беше тоа доста добро скоцкан проект, доста добро изработена апликација, и се надевам дека и овие средства ќе ги добиеме за да можеме да го имплементираме токму и овој проект. Како и сите проекти до сега што се реализирани, секако дека ќе ги реализирате и овие што се предвидени. Ви благодарам за гостувањето во Ново во градот на телевизија Нова, па да се видиме во некоја наредна прилика со уште поголем број на проекти за подобрување на животот на граѓаните во овој дел од државата. Ви благодарам и на вас. Јована, тоа би било се од вклучувањето од Штип, разговорот со Драгица Здравева, раководителот на Центар за источен плански регион. Доколку имаш прашања?
Билеа само за крај би додала на вистина огромен број на проекти. Се восхитувам на господјата Драгица с оглед и на годините кои што ги има, која енергија, кажа дека ќе се отворат нови работни места, се надевам дека многу млади ќе бидат примени, зашто сепак е господја од која што може многу да се научи. Ти благодарам, Биле, ти посакувам убав и успешен ден во Штип. Ни кажа дека ќе имате многу настани. Што ќе се случува денеска? Ајде нешто да начнеме. Што ќе правите денеска во Штип? Па, освен тоа што советниците ќе заседаваат, денеска има седница на Советот на Општина Штип, градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев ќе подпише меморандум во музејот, во градскиот музеј. Треба да дојдат експерти од Италија кои што ќе предаваат на тема, се извинувам, на тема заштита на артефактите и на кој начин и како овде да се работи според принципите кои што ги работат во Италија. Ќе има положување на цвеќе по повод патрониот празник на Општинското основно училиште Ванчо Прке, ден на пожарната и така натаму. Значи, голем број настани кои што во текот на денот, бога ми, мислам дека навистина ќе не исцрпат на некој начин. Да, Биле, значи богато ќе завршите оваа работна недела, тогаш ви престојат 2 дена одмор, се надам дека убаво ќе ги искористите. Поздрав до Штип од мене. А сега одиме во Битола, да ја продолжиме приказната заедно со мојата колешка Ана Трајчевска. Ана ќе не води низ Пелагонискиот плански регион. Повели, Ана. Така Јована, Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, морам да кажам дека неуморно работи во текот на целата година и спроведува низа проекти со цел да се подобри животот на населението кои што живеат во овие 9 општини кои се дел од овој Центар за развој на Пелагонискиот плански регион. Се разбира исто така проектите имаат за цел за зголемување и подобрување на развојот, односно на регионалниот развој. Неодамна Центарот за развој на Пелагониски плански регион најави 5 нови инфраструктурни проекти кои што ќе ги спроведува во текот на оваа година, а кои што се дел од програмата за регионален развој. Поточно станува збор за модернизација на пазарот во Прилеп, подобрување на туристичката понуда во општина Долнени, регулирање на коритото на Црна река, изградба на регионален пат во општина Кривогаштани, осветлување на сообраќајните клучки во општина Ресен. Значи ова се 5 проекти кои беа соопштени и одобрени за финансирање на последната 15-та седница на Совет за развој на Пелагонискиот регион, која што неодамна се одржа во општина Новаци. Па подетално околу реализацијата на овие проекти јас предлагам да слушнеме во продолжениот прилогот кој што го подготвивме. Модернизација на регионален пазар во општина Прилеп, подобрување на туристичката понуда во општина Долнени, регулирање на коритото на Црна река, изградба на дел од регионален пат во општина Кривогаштани, осветлување на сообраќајни клучки во општина Ресен. Ова се 5 проекти кои Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион ќе ги реализира во 2016 година во рамките на програмата за регионален развој. Истите беа одобрени за финансирање на денешната 15-та седница на Советот за развој на Пелагонискиот регион, која се одржа во општина Новаци. Ке продолжиме со активностите кои што одат во насока на превенција од поплави во Пелагонискиот регион, со тоа што на територија и на општина Могила и на општина Новаци повторно ќе имаме уредување на дел од коритата на реките Шемница и Црна. И исто така ќе се инвестира во збогатување, односно зголемување на квалитетот на туристичката понуда во општина Долнени. Станува збор за надалеку познатиот традиционален фестивал Пеце Атанасовски, кој што практично ќе доживее едно модернизирање. Локацијата на кој што истиот се одржува ќе биде комплетно изградена со бина и ќе биде набавена опрема која што е потребна за да истиот се одржува. На денешната седница беа разгледани повеќе точки на дневен ред, меѓу кои беше поднесена и усвоена информацијата за текот на реализацијата на проектите одобрени од програмата за финансиска поддршка на рурален развој за 2015 година, а подпишани беа и договорите за кофинансирање на истите проекти. Една од позначајните точки беше информацијата, односно
реализацијата на досегашното кофинансирање на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион од страна на општините, кои што всушност и го сочинуваат и го основаат Центарот. Понатаму, една од позначајните точки исто така беше информацијата за аплицирање на проект од програмата на Јапонската амбасада и подпишување меморандум за соработка за реализација на истиот проект, како и информацијата за текот на реализација на проектот интегрирана мрежа за регионален развој на UNDP. Исто така на оваа седница се разгледа и се усвои информацијата за соработка со Германското друштво за меѓународна соработка ГИС, беше поднесена и информација за меѓународната конференција за активен туризам, која што неодамна од 10 до 12 мај се одржа во Охрид. Вкупната вредност на 5 инфраструктурни проекти од програмата за регионален развој за 2016 година се со вкупна вредност од над 21 милион денари, а истите придонесуваат кон зголемување и подобрување на регионалниот развој. Од прилогот кој што предмалку го погледнавме, имавме можност да слушнеме подетално околу 5 нови инфраструктурни проекти кои што Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион ќе ги спроведува во текот на 2016 година, а како што на самиот почеток кажав, Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион навистина работи неуморно во текот на целата година, па затоа би сакала да спомнам од оние некои позначајни проекти кои што веќе ги спроведува. Поточно минатата година беше реконструирана зоолошката градина во Битола, исто така беше осветлена клучката Макази кај Ресен. Овој центар спроведуваше проект за развој на алтернативниот туризам во повеќе општини кои што се дел од Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион. Ете би сакала да го издвојам и проектот за реконструкција на пазарот токму тука во Битола во градското централно подрачје, а исто така пред скоро време Центарот за развој на плански регион во соработка со општина Битола започна со изградба на спортско-рекреативен комплекс починалиште на територијата на општина Ресен. Навистина низа проекти, како што кажав, со цел да се подобре токму животот на населението кои што се дел од овие 9 општини. Исто така да кажам дека Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион за да се зголеми регионалниот и економскиот развој, но од друга страна пак ќе спомнам за да се подобри животот на граѓаните ќе изработи и регионална стратегија за иновации која има за цел стимулација на иновациите, предприемништвото и подобра искористеност на иновативниот потенцијал на регионите преку зајакнување на соработката помеѓу истражувачките центри и бизнис заедницата со фокус на развојот на малите и средни предпријатија. За таа цел, односно за изработка на оваа регионална стратегија за иновации, неодамна во Битола се одржа и работилница, но деталите околу тоа јас предлагам да ги слушнеме во продолжение. Со цел да се добие поиновативен регион со поиновативен потенцијал и капацитет со што ќе се придонесе до побрз економски развој и подобар живот на граѓаните, Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион ќе изработи регионална стратегија за иновации. На работилницата која се одржа денеска во Битола беше потенцирано дека со изработката на стратегиите за иновации воедно ќе се придонеси за зајакнување на соработката меѓу приватниот сектор, истражувачките центри и бизнис заедницата со фокус на развојот на малите и средни предпријатија. Користиме РИС методологијата, значи базирана на паметна специјализација, при што треба да се определат неколку приоритети кои што се силни страни на самиот регион и во нив да се бараат поголем потенцијал и капацитет за иновации. Целта на овие документи е креирање на една структура која што ќе може понатаму да работи на стимулирање на тие иновации и спојување на сите засегнати страни во делот на иновациите. Така да се надеваме дека со овој документ, како и сите нели останати документи по кои што се водиме и работиме работа на Центарот за развој на Пелагонискиот регион, ќе отвориме само нови можности, иначе нов простор за аплицирање во различни фондови кои што нели дава средства за иновацијски проекти.
Во рамките на изработката на стратегии за иновации во Пелагонискиот регион изработени се и прашалници, кои ќе се испратат до јавните институции, приватниот сектор и граѓански организации во регионот, преку кои сите тие ќе можат да дадат свој придонес во изработката на регионалната стратегија. Нужно е да се движиме кон новите трендови и постојано да изнаоѓаме модели кои што ќе придонесат кон побрз, подинамичен развој на приватниот сектор. Со задоволство гледам дека во Пелагонискиот регион се вклучени сите релевантни фактори. Значи, гледаме на соработка помеѓу приватниот, јавниот и образовниот, да речам, сектор, кој што е клуч за понатамошно успешно спроведување на една ваква имплементација на една ваква стратегија. Изработка на стратегии за иновации е процес кој се спроведува во сите плански региони во Македонија, преку проектот Одржлив и инклузивен регионален економски развој, со поддршка на Министерството за локална самоуправа и Германското друштво за техничка соработка ГИС, како и со поддршка на центрите за развој на плански региони. Имаме плодна почва за работа и се надевам дека на граѓаните ќе им овозможиме од сите 8 плански региони кои што успешно работат да се запознаат со проектите кои што ги прават во Републикава. Би сакала за крај да те прашам како ти ќе ја завршиш оваа работна недела, си ја почнуваме традиционално заедно, еве се и заедно си ја завршуваме. Како ти ќе ја завршиш оваа работна недела? Така Јована, пред се надеваме дека во текот на наредната недела повторно ќе се дружиме и ќе ги информираме гледачите на телевизија Нова за сите актуелни настани кои што се случуваат тука во Битола, но се разбира и за оние настани позначени кои што се случуваат и во овој Пелагониски регион. Значи, после ова линковско вклучување во живо во емисијата Ново во градот следуваат оние мои тековни работи поврзани со мојата работа тука во мојата регионална телевизија Мега, а морам да признам дека после оваа напорна работна недела што ја имав, дека едва и чекам да дојде викенд и да се одморам убаво. Еве, што планираш ти за викендот, како тебе ти помина оваа работна недела? Што ќе правиш во текот на денот? Бога ми, Ана, и мене напорно ми помина оваа работна недела, јас одвај го чекам викендот, искрено да ти кажам, со оглед на тоа што минатиот викенд ми беше работен, овој викенд се разбира ќе го посветам на семејството пред се, а денеска ќе го завршам работниот ден со подготовки на емисијата во понеделник, имено ќе зборуваме за матурските прослави, како се прославуваат по градовите, што се случува по улиците, дали можеби не се прават веќе свадби без невести, како што ги викаат, или немаме веќе помпезно славење на матурите, туку се сваќа како еден нормален чин. Младите зачекоруваат во светот на возрастните на некој начин и си го продолжуваат своето образование, не само во образовните институции, туку образование во животот. Ама ајде ќе видиме, еве, нешто начинувам, ќе видиме како ќе помине тоа во понеделник, се разбира и ти ќе не гледаш. Ти благодарам многу за ова вклучување денес, ти посакувам убав и успешен ден и се разбира убав викенд, ќе си се слушнеме и приватно и подготвувајни веќе нови информации за другата недела. Поздрав од мене. Почитувани, се надевам дека го задржуваме вашето внимание. Христина Николова е цело време тука со нас од Крива Паланка. По кратката пауза ќе одиме во Крива Паланка и ќе видиме кривопаланчани како ги угостија туристите, тие ги отворија вратите за бугарските туристи, но не само за бугарските. Ајде начинувам нешто, ќе видиме што не очекува, останете со нас. Кога најмодерната технологија на производство ќе се соедини со 60 години искуство и традиција, се создава вистински квалитет за оние кои користат оптимално и оние кои сакаат максимално. Нови моторни масла Максима и Оптима од рафинеријата за масло Модрича, Нестро. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото.
Ние ја градиме иднината. Трансмет. За енергија, за здраво тело, за убаво тело, за љубов. Моje ime je Kenan Mandra i ja sam uz pomoć liposukcijske ishrane uspio da smršavim 10 kg za samo 10 dana. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кила. И за 3 месеца откако престанав со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Кика, надалеку се зборува кривопаланчани биле добри домаќини. Што ќе кажеш ти за ова? Да, тоа е точно. Во последно време сме сведоци на се поголемиот број на посетители од соседна Бугарија. Тоа е разбирливо со оглед дека соседниот бугарски град Кюстендил се наоѓа на оддалеченост од околу 50 на километри од Крива Паланка. Доаѓаат од млади до пенсионери, самоиницијативно по препорака на нивни роднини и пријатели или пак организирано преку туристички агенции. Во тој случај станува збор за еднодневни екскурзии, кога доаѓаат во сабота, како традиционален пазарен ден во Крива Паланка, одат на пазарот во набавка по намирници, минуваат низ локалните продавници, низ угостителските објекти, ги разгледуваат знаменитостите на градот, се фотографираат со културно-историските споменици и се насе тие се задоволни од престојот и посетата на Крива Паланка. Ако пред 2 или 3 децении кривопаланчани одеа на шопинг во соседна Бугарија, сега ситуацијата е обратна. Јас предлагам да ја погледнеме анкетата, да слушнеме што велат бугарските туристи, како се задоволни од Крива Паланка и како го минуваат времето тука. Кажете ни од кој град доаѓате? Здравејте, аз сум од Софија. Доаѓам од Софија. Тука сум за прв пат и сум воодушевена од вашиот град. Бевме на пазарот, сега ќе одиме да ја пробаме вашата скара. И мислим да јадеме од вашите плескавици. Што ми идвам за трети пат, значи е добре? Тука сум често, што значи дека ми се допаѓа. Јадевме бурек, го разгледавме градот и навистина се допаѓа се што видовме. Луѓето се многу пријатни. Хубав град. Доаѓаме од Кюстендил. Не доведоа наши пријатели, ќе пазаруваме и ќе го посетиме манастирот. Многу е добре, многу е пријатно. Доаѓаме од Перник. Луѓето тука се многу гостопримливи, градот е чист и цените се многу поповолни од кај нас. Поевтино, да, поевтино. Дали е забележливо присуството на бугарски туристи во градот? Посебно за викендите, да. Зошто мислите дека доаѓаат? Па, ете во шопинг, не знам, по маркетите, по овие локални дуќанчиња што ги имаме тука, туристичките објекти што ги имаме да ги посетат, веројатно нудиме добра услуга, не знам, амбиент. Дали имате муштери од соседна Бугарија? Да, секако дека имаме. Зошто сметате дека доаѓаат тука? Што доаѓаат тоа да кажат, да пазаруваат, мислат дека нешто е поевтино и тоа што е поевтино се зема. Има муштери од Бугарија, има и наши. Што купуваат најчесто од Бугарија? Ориз и граз имат. Зошто мислите дека доаѓаат тука? Дали им е поевтино? Квалитетна е робата. Ние кај ние иста цена ли не е квалитетно.
Христина, што проба се од храна? Знам дека имате многу бава кујна. Ајде сега малце повеќе детали од тебе, како ги угостивте? Дали можеби кога ќе дојдат има некој протокол, знаат во кој ресторан да одат, па таму може да пробаат таква храна, па таму да на некој друго место да се напијат нешто друго. Се што е традиционално, тоа ме интересира. Така, барем со оние со кои имавме можност да поразговараме во неколку наврати, вела дека задолжително дегустираат бурек. Исто така им се допаѓаат сладките низ локалните сладкарници тука во Крива Паланка, Кривопаланичката скара. Исто така се презадоволни од млечните и месните производи кои се нудат тука. Велат, цените се речиси слични како и кај нив, меѓутоа за таа цена тука добиваат врвен квалитет. Токму затоа паланчани често ќе кажат, ќе се пошегуваат дека месарниците се преполни и има метеж кога има бугарски посетители тука во градот. Добро е тоа што слушаме дека сепак квалитетот ги примамува, не цената. Одлично е тоа што слушаме. Така. Дали бугарските туристи се единствените туристи кои што и доаѓаат во Крива Паланка? Еве, чести туристи. Да, бугарските туристи се меѓу почестите со оглед на близината, меѓутоа има туристи и од други земји, поблиски и подалечни. Само ќе споменам дека манастирскиот бисер Свети Јоаким Осоговски е задолжителна дестинација и на овие и на сите останати туристи кои доаѓаат од сите делови на Европа и светот. Додека кај нас се бројни и масовни бугарските туристи, во нашата соседна општина Куманово има туристи од соседна Србија. Предлагам, доколку е подготвен прилогот, да го погледнеме и да слушнеме зошто доаѓаат тука, како минуваат. Е мала бројката на викенд шопинг туристи кои доаѓаат од градовите од Јужна Србија и кои за време на викендите го посетуваат градот и ја користат можноста да наточат гориво, да пазарат прехранбени продукти. Од пограничниот град Врање потврдуваат дека за време на викендите туристичките агенции организираат мини шопинг тура. Сепак најголем број се семејства кои доаѓаат само иницијативно. Од општината вела дека точни податоци за бројот на посетителите немаат. Немаме некои екзактни податоци колку е тоа може да допринесе до зголемување или колку се тие дневно, да не кажам такви посетители, и знаеме дека гориво или уште некои сувоместнати други се поевтини кај нас, така да нормално е да очекуваме да и овие луѓе нели за денар или динар поевтино дојдат од оваа страна на граница. Добар дел од шопинг туристите покрај полнење на гориво, кое што е поприлично поевтино во однос на Србија, и купување на прехранбени продукти практикуваат да купат и чевли. Општината размислува да воведе организирани шопинг тури за чевли. Она што наша предност сигурно треба да видне, значи погранично и со Србија, и со Бугарија, и со Република Косово, и добро е што точно така затоа ние ја и направивме, уште не е промовирано, на шуз шопинг тура или чевларска шопинг тура, и неформално сите наши гости кои доаѓаат у посета на Куманово, ние ги шетаме низ 4-5 фабрики да купат нели по фабрички цени кондури. Добар дел од еднодневните посетители остваруваат и роднински и пријателски врски со кумановци, но мора да се забележи дека од ваквиот пограничен туризам бенефит има и Врање, каде што голем број кумановци ги посетуваат тамошните ресторани. Поголем број од туристите има во есенските и зимските месеци, периодично, особено за време на празниците. Христина Николова за кратко ќе ни се вклучи повторно од Крива Паланка, ова и ново во градот и нови информации дополнително да известиме што ќе се случува денеска во Крива Паланка, па и за престојниот викенд. Ни го спомена Јоаким Осоговски, може ќе не повика таму, ја имаме Кика. Кика, кажи ни, ајде прво да ја завршиме оваа работна недела. Што имаме ново за нашите гледачи?
Така, денеска се одбележува денот на пожарникарите. Територијалната противпожарна единица денеска има отворен ден за сите граѓани и заинтересирани кои сакаат да се запознаат со работата и опремата на оваа единица. А она што сакам да го најавам, ќе се случува утре. Исто така говори во прилог и афирмација на туризмот, пред се алтернативниот планински туризам. Имено утре, по 18 пат ќе се реализира планинарската акција Меѓународна планинарска трансверзала 4Е. Учесниците на оваа акција ќе планинарат од манастирот Свети Гаврил Лесновски во Пробиштип, преку Осоговијато па се до Кривопаланечкиот манастир Свети Јоаким Осоговски, каде ќе добијат благодарници, ќе имаат вечера манастирско гравче и верувам дека ќе си поминат и напорно, меѓутоа и прекрасно, со оглед на сите оние доживувања и планински авантури во текот на денот низ планинските предели. И уште една покана за сите влюбеници на планинскиот автомобилизам. Во вторник, 24 мај, се реализира традиционалната спортска манифестација Рели Калин Камен 2016, на која може да се вклучат сите влюбеници и ентузијасти на возењето низ планински предели. Дури 80% од патеката се вози по неасфалтиран пат, така да ова е можност да ги поканам сите да дојдат и да уживаат во планинските авантури. Да, се надевам дека влюбениците во адреналинот сега ги заинтересиравме, но јас на самиот старт нешто споменав, се наоѓаш во паркче во кое што прв пат го гледаме во Новоградот, многу ми се допаѓа за тебе. Каде ова е центарот на Крива Паланка? Да, ова е центарот на Крива Паланка, се наоѓаме во градскиот парк. Од спротива е градскиот плоштад, во близина има пешачка патека која служи за рекреација, за пешачење на сите кривопаланчани. И така оваа пролет има убави места, убави качења, уредени хортикултурно за релаксација, за одмор во предстојниот пролетен период. Така, додека го чекаме пролетниот период, сега и еден викенд треба да го поминеме со променливо време и со дождови, ама ајде, со оглед на тоа дека од вторник веќе метеоролозите ни најавија повисоки температури ќе издржиме. Христина, ти благодарам за сите информации од Крива Паланка и се разбира и од Куманово. Ти посакувам убав и успешен ден, убав викенд, а се гледаме од понеделник веќе со нови информации во Новоградот. Почитувани, ви благодарам на вниманието. Ја завршивме оваа работна недела. Јас неколку пати начинав дека веќе подготвуваме една многу интересна емисија. Ќе ја започнеме другата работна недела од понеделник. Токму со таа емисија во понеделник ќе можете да погледнете што се случува на улиците за матурските вечери, како се поминуваат матурските вечери, Куманово, Струмица и Охрид, што се случува кај нив, дали се прави свадба без невеста или нормално се поминува тој чин, младите се подготвени да влезат во светот на возрастните, ете, ќе го кажам, пак така го викаат, да се дообразуваат и пред се да го зграбат предизвикот на животот. Останете со нас и денес на оваа фреквенција, бидете, ова нека биде вашата фреквенција, во понеделник ви закажувам средба точно во 9 часот. Убав и успешен ден и убав викенд.